Европската Унија одели 9,8 милиони евра за Македонија за санирање на штетите од поплавите предизвикани на почетокот на годината во регионот Пелагонија, Струмица и Тетово. Во првата фаза ќе се оделат 3 милиони евра за средување на инфраструктурата, а потоа 6 милиони евра во случај на други поплави. Оваа помош се обезбедува преку потпишање од договор од вице-премиерот за евроинтеграција Фатмир Бесими, американскиот амбасадор во Скопје Иво Орав и постојниот представник на програмата на Обединетите нации за развој UNDP Луиза Винтон. Овие средства главно ќе се употребат за транспортна инфраструктура и санирање на речните текови од поплавите. Важно е да се истакне дека ова е доказ за поддршката на Европската Унија што ја дава на Македонија. Амбасадорот Орав истакна дека овие средства ќе се искористат за реконструкција на патиштата како и за санација на речните корита и брани. Според него, поддршката на ЕУ за Македонија не завршува тука. Денес подпишуваме финансиски договор за брзо закрепнување кој го представува првиот пакет од 10 милиони евра. Овие први 3 милиони евра ќе се употребат за повторна изградба на оштетените патишта во погодените области, давајќи му значење на секојдневниот транспорт на граѓаните. Поддршката на Европската Унија тука не завршува. Ќе има уште 7 милиони евра во блиска иднина на располагање за надминување на штетите од невремето во менаџирање на инфраструктурата. И представничката на UNDP во Македонија Луиза Винтон истакна дека се потребни нови итни мерки за спречување на нови можни поплави.